Денес и утре православните христијани ги слават Источен петок Балаклија и Ѓурѓовден. Денот поврзан со името на светецот Ѓорги Победоносец, еден од големите христијански светители. Тој уште на негова 20 годишна возраст постанал трибун во војската, чин кој се одејствува на денешен полковник. Кога царот Диоклецијан издал наредба за прогонување на христијаните, свети Ѓорги се спротиставил. И затоа бил долго мачен и на крај ја положил својата глава под мечот и бил посечен на 23. април 303. година. Во Штип верниците на овој ден се собираат најмногу на чешмата посветена на Свети Ѓорги. Секој година доваѓа. Секој година. Вечето собали, тоа рано не стануваме. Значи помолиме се на Господ, прекрстиме се, запалиме свекички и на Господ се помолиме за здравје, за спасение. Ѓурѓов ден, да си го пушуват секој. Деца од нас да гледате, вие младите, па и вие така да го пуштувате. Денес домовите се украсуваат со врбови гранчиња за здравје, среќа и берикет. Ама не со жална врба, од другите врби што се, и лепешка се лепат, и од дрвцето сите дрвца се украсуваат вратите надвор. И таа ден за земјоделците највише. Денес утре се коле курбан, јагниња, јариња. За среќа, да. Во Кочанско Оризари, пак утре и задутре, се одржува традиционалната манифестација Ѓурѓовденски обичаи и песни и ора. Ѓурѓовденски обичаи, значи проследени со песни и ора, традиционално месење на зелник, правење на масло, биење на матеница, традиционалните игри, кои ќе бидат во рекотекот на река Масалница и во 18.30 се дегустација на традиционални јадења за Ѓурѓовден. Додека за православните утре е Ѓурѓовден, за муслиманите е Едерлези, празник на пролетта. Поводот за славење е различен, но желбите и намерите за здравје и среќа се исти за сите.